Општина Василево, како и досега, така и во иднина ќе работи во ваш интерес. Интерес за граѓаните, подобрување на квалитетот на вашиот живот, но и создавање подобри услови за инвестирање и побрз економски развој. Преку вложување во индустриските зони, токму ова ќе биде наш приоритет и во следната 2016 година, бидејќи граѓаните на општина Василево тоа го кажаа и на изминатите форумски сесии. Следната година планираме реализација на повеќе инфраструктурни проекти, меѓу кои би ги издвоил: регулација на Сушевски порој, изградба на дел од локалниот пат Чанаклија – Нова Мала и изградба на улица во индустриската зона во Градашовци, за што како општина веќе обезбедивме средства во висина од речиси милион евра, како од сопствениот буџет, така и од Владата на Република Македонија, која во континуитет излегува во пресрет на проектите и потребите на општина Василево. Пред две години во Слушево се случи елементарна непогода. Надведените води го урнисаа коритото на Сушевски порој, уништи дел од патната и уличната инфраструктура. Следната година, токму таму планираме да инвестираме над половина милион евра. Ќе се регулира Сушевскиот порој со цел да не се повтори сликата од пред две години. Паралелно ќе изградиме улица покрај поројот до училиштето во Сушево и ќе изградиме патека за безбедност на сите пешаци во оваа населено место. Втор по големина проект што планираме да сработиме идната година е асфалтирањето на локалниот патен правец Чанаклија – Нова Мала и полека да го комплетираме овој патен правец, каде пред две години беа асфалтирани 1,3 километри од овој патен правец. За реализација на овој проект во 2016 година планираме да потрошиме 9 милиони денари, од кои 7 милиони денари се обезбедени од Бирото за регионален развој, а останатите се од буџетот на општина Василево. Рековме дека како локална самоуправа паралелно водиме грижа и за унапредување на условите за инвестирање во индустриските зони. Следната година општина Василево фокус ќе даде на индустриската зона Градашовци. Таму планираме да потрошиме околу 20 милиони денари за патната инфраструктура, за пристап и изградба на улиците до сите капацитети што се градат во оваа нова индустриска зона. На тој начин отвараме можност за интензивирање на градбите, но и можност за привлекување на дополнителни инвестиции кои ќе отворат нови работни места. Ова се само дел од проектите на кои планираме идната година целосно да се посветиме на нивната реализација, бидејќи токму тие беа и меѓу приоритетите што ги изгласаа граѓаните на форумските сесии. Општина Василево за идната година планира реализација и на други проекти кои ќе бидат во функција на граѓаните, а за кои веќе работиме на обезбедување на средства во буџетот на општина Василево. Планираме асфалтирање на улици, изградба на пешачки патеки, водоводни и канализациони мрежи, спортски игралишта и тоа се во интерес на граѓаните на општина Василево.